Унијата на млади сили при Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ се вклучи во акцијата за донирање на книги „Подари книга, подари светлина“. Денеска во локалната библиотека беа донирани околу 250 наслови со кои членовите на УМС решија да придонесат акцијата да биде поуспешна. Претседателот на УМС вели дека младите членови на партијата веќе трета година донираат книги во локалната библиотека и имаат намера да продолжат и во иднина. Со свој придонес, нели, Унијата на млади сили се приклучува со своја донација, со која што се надеваме дека ќе го зголемиме фондот на книги на оваа акција, со некаде отприлика околу над 200 изданија кои што ги собравме како Унија на млади сили и се надеваме дека ќе потпомогнат оваа акција на директорот и на локалната библиотека Гоце Делчев да биде успешна. Од локалната библиотека го поздравија хуманиот гест на Унијата на млади сили. Велат дека досега одзивот кај останатите граѓани е задоволителен, но очекуваат најголем број наслови да се соберат во последната недела од спроведувањето на акцијата. Еве, имаме уште недела и пол до крајот на оваа акција, па би сакал да искористам оваа прилика да ги повикам граѓаните на Велес. Значи, што помасовно да се вклучат во оваа акција и уште еднаш ќе нагласам дека дел од овие книги ќе одат за формирање на библиотека во противпожарната единица тука во Велес, а другиот дел, оние кои што се наменети за помлада читателска публика, ќе ги донираме во Центарот за социјални работи, кој што подоцна ќе ги распредели онаму каде што тие сметаат дека има потреба. Акцијата за донирање на книги ќе трае до 3 октомври, а граѓаните своите книги кои ги сметаат за непотребни можат да ги предадат во локалната библиотека.